Добар ден на сите, еве се наоѓаме на местноста Шушлевец кај Берово. Тоа е во близина на самиот град. На денешниот настан офроуд дружба или офроуд трка со џипови АТВ и УТВ. Како што можете да видите, овде има огромен број на посетители, а и огромен број на натпреварувачи со своите џипови. Интересот е голем. Доаѓаат се повеќе и повеќе граѓани, што значи дека денес ќе биде добро. Ќе пробаме да разговараме со организаторите, да видиме што се случува, да ни кажат подетално за тоа. Чао, мале. Чао, чао, Зоки, чао, еве го и нашиот Зоки. Тука е и ќе запрашаме некој од овде што се случува. Добар ден. Може ли на кратко да ве питаме нешто? Од каде ни доаѓате? Здраво. Ајде, друже, малце, малце само за порталот Малешнет. Тамо е поглавен. Поглавен. Од Делчево сте вие, ле? Не. Од Виница. А, од Виница. Па на кратко, со што ќе се натпреварувате, на кратко може? Ќе гледам. Аха, добро, добро. Ти гледам, оти има некој тим, а, батка, батка. На кратко само. Доле, шефот таму. А, тоа ле, шефо ле, доле, добро, ајде, шефо. Еве, ќе пробаме да разговараме со тимот Виница, кој што е присутен тука, изгледа не сакаат да разговараат. Батка, на крај, на кратко само. Бате, не ни кренах, заврших прв. Кога, сале? Са? Аха. Ге, ге. Каква е стазата според вас? Стазата е многу лесна, значи можело малку поекстремно да направат. Аха, и Да. Со што се натпреварувате вие? Џипче, куско, витарка. Само со џипови, имате ли АТВ-иња? Имаме, имаме се у клубот. Се имаме у клубот. И АТВ и УТВ се. Tego овај има најголеми од таа четири тркала има големи. Како го оценувате овој настан? Екстра организација, Беровци многу добри свет. Немам збор. Се најубаво. Добро, фала, фала многу, поздрав. Ја ле бе да представувам. Тоа што си мене кола. Еве, тука сме повторно. Мајцата се маме. Мајцата се маме, уште пасато да се. Ще сме лути за вчера. Еве, тука ќе пробаме да поразговараме малце шо со надлежните, мислам со организаторите. Ајде, елате кој за џипот. Само да кажувате кој број. Еве, сега ќе се влечат бројчињата за натпревар со џипови. Шеска џип. Мајко. Шеска. 32-ка. Е, од нека толку значи, бе, после ќе чекам да исплискате џоб. Само што не започнала трката, во секој момент треба да почне и ќе се потрудиме да поразговараме малце со организаторите за овој настан. Па повелете, дојдете на одлична дружба. Записничка маса доле пред стартот. Зашо не и натпревар, кога има и натпревар? Еве, тука сме на настанот Офроуд дружба во Берово и ќе поразговараме со еден од организаторите на овој настан. Ќе го запрашаме, еве, да ни кажете за денешниот настан, од каде се има пријавено учесници, од кои градови и да ни кажете нешто околу стазата. Значи, денес решивме да направиме една офроуд дружба. Имаме пријавено доста кандидати. Имаме гости од Бугарија, од Самоков, од Крива Паланка, Скопје, Виница и највеќе од Берово. Планираме вака да се дружиме, имаме и трка организирана, патеката не е толку екстремна, значи. Да. Дали прв пат го организирате тоа или? Да, ние формиравме здружение, Офроуд здружение Берово и денеска прв пат решивме на оваа дата да направиме ваква дружба. Прв пат. Добро, ви благодариме многу, поздрав. Тука можете да ги видите и двете стази. Едната е за АТВ и УТВ, а оваа тука е за џипови. Натпреварот треба да, поточно дружбата треба да започне во секој момент, а исто така имате од левата страна организирано и скара, клупи за седење, а најверојатно после завршувањето на натпреварите ќе има и афтер парти. Се повеќе и повеќе граѓани доаѓаат да гледаат и да поминат еден убав ден со звукот на моќните џипови и АТВ-иња. Еве, сега ќе видиме. Овој настан го организира Офроуд друштвото Малеш Берово, во кое што има голем број членови кои што во минатите години, претходните години, навистина беше активно, учествуваше на многу натпревари надвор од Берово. А Берово е идеално место за одржување на вакви настани. Па се надеваме дека овој натпревар и овој спорт ќе остане во традиција и ќе се организира секоја година, па се надеваме дека ќе привлечеме огромен број туристи, бидејќи во подем е овој спорт во целиот свет, а токму нашиот град ги има сите предуслови за да се случи тоа. Натпреварите започнаа, еве тука сме на стартот на трката, на патеката. Тука и нашиот вреден Гоце Бизгоски.